E to mikrofona, daj. Čekaj, moram, ja spravo Kako da ste, kažem. Majkavači, dobre dojavte vo dnešno video od Numbalo, kada še od deneska će vloguvame vo novo studio. Ovo je... Dobar den, Ubav Sončev den, zajedno so dene, ne, ubo, Stefo na banana, ne. I so Dekio. Ne je raspoložen studio, go smenihme, ne mu čine na ova. Tamo pa dobro bilo, vika se premestim. Da, ne... studio ne me bendisuo, direktno Soncedo i ne me bendisuo. Da, zmi vika če nize. Zmi vika če nize među ovde, da. Nastinat sam daneska. Da, meseci nastinat. Meseci sam nastinat, in samo daneska i... Da, čo zdravim? Da me dozdravam daneska. Iljač, vika Iljač, i da dojiš na planina malce, ova ti je kako Iljač. Ekim baš. Ekim baš, da, ekim, ve, ekimo. I vika je Iljač, ti bubnam na planina i... Ne slušam mikrofonu, drži ga poblisko. Da, ti vam zvero. Vije, šo ne zajebavate na kafe, so Dumbalov, nije imame... Šo ne zboruvate, šo... Super mojči. Nije možime da je zajebavate. Nije da. Ne možete vije nas, da vi bidite jasno, a? Ako ne vije, dojte če vi kažime, znajte? Ne, more, ne. Pijte. Pij si tutun, pij si kave, jasno to samo če si doj. E pot jasno to samo če si doj, ičkuro da ne veboli šo pravime nije, tako? Ej, pa to je se, nije si uživame, vije gledajte si vašata rabota i šo ima se mešate vo našite životi, be primer. Uživajte, be, ne zamarajte, kaži mu, be si ne? Da, be, da. Be, koji ne zamara, more, da te vam kruge bilo, daj mi direktno. Sance je mogo tepalo i sakal vo negovo studio da se premestim, znaš. Da, be, eto studio kulturno si sedmo. Mnogo sonce malo, ove tamo kulturno. Ne, možem da sedam, kako pravo vidim joj nogata, se ja se potpiram onda za da sedam, da ne se sliznam. Pa vamo, brat, si imaš ješko stolče, imaš... Se vati za bananava ili za nekoj račina i drži mene za mužne. Ti da se vatiš na palučke. Aj, ja tamo će se javim od studio nego... Ne mogu odgovarati, ja mu Ovo je drugo nitro. Ne, to zabrajte. Ne, to. Pritisni istinu budete vam. Pokaži mu. Naprimer, levo... Tak. Se gledaj. Naprimer... A jednaš i ušte jednaš ne vlegu. Futuristički. Zova treba doći na času iz instrukcije. Da, more, ova ne je taka druga, ova je manual. Ne razbira to i nekako kaj nego auto atak. Zato dvije ne može taka. Kad će mu dojdi. Sve to kabli, evo. Da. Sagam da kažem, ovde, na primer, sada, dori voziš, možeš da stigreš, na primer. Čovjek izbegi ovi da mu se uvuča. Ajde, prekini čovjek. Ajde da ti je... Ajde, napravi mi go sa, što je problem? Če mi opraviš ili ne? Da. Ajde i ova napravi mi go. Go skrat... Ti rekao deka jedan den će shvatiš što ti kažu. Ale, odi vampiren, vidi kako mi go presećem. I zove vanovo će shvatiš što ti kažu. Vidi kako mi go presećem. Ja zrk da ti je, za inajet mi go napravi s tebo, da znaš. Za inajet mi go napravi, mi go ispreseće od našalić. Da, malce da je pogališ, kufer se pravi. Znaš? Ovo dva četvrke? Na koji stiš imi, ja moraš šest bari obudala si. Dva četvrke druga? A, da, dva četiri je, da. Ko kuper je plati? Čuje se, za na kamera treba da kažu, ti kuperi. Prekini, ajde se, ja sam kaži nešto drugo. Koliko je plati, vi je plati, se šao ima vrce. Kaži mu, deki. Taka, deki. Taka ste bo? To što je tako, da je mnogo normalno. Sve pari ovde mi spomnilo. Zadnava vidio tam, a ne? Da. I ne, tada. Ovako za mene, ja znam. Ovo ti jako. Daj da je dubna moja na malo. Tam, a ne? Da, daj da je dubna moja. Hajde da dubni, još šta treba pram. Saš pumpa ti dam? Ne, ne, ovo ne lanče. Če da vidim šta gumi ti imaš, be? Maxis, be. Pa ne, loša ova guma, be, brat. Pa, be, brat. Ми не можава да извеш да клаеш на капра на коче водиш? Не можам, ова три, она, димензијата на бандажа многу мала е на капрата, 22,5. 23 е, да? Не, ова пластича ева. До 2-3 крепи кај ме, пазла не. А јој карбон е сега? Итне. А? Јој карбон? Да, боја, де. Не, не. Не, ова е карбон, че. Од декију. Ај море да там купа там. Не, ти ја море. Дроперчево топ си работи. Да, без пија, брат. Žimi se perfekcija. Perfekcija druga, nema sa to, ne možeš i kaj tebe ne pasuvaš. Inače, da, dropero mi otki dekio normalno, isto i opalna da mi otki dekio. I to čak gleda rečem. Skrivena ova. Evo, skrivena ova, ova ko jajce. Evo, ko jajce. Gledate? Ej, šuje vaka ko jajce, vej? Kaži joj prikazna da sa to jajce, to si ne morava da zna, liže to. Ne, svi to je, mislim, me prvim deka je skrivena. Ne bi ne čini da neka. Ko me znaje, to je da... Ko me ti bi imalo ovako i... Šo je rao ta? Ej!
ай, вади ја, вади ја. Шој работа бе? Не не вајче, не вајче. Не вајче, дај мамо, не знај, не знај. Не, че. Не се ќе ме поемеш скроз, држи ма, не разбираш многу. Не вајче. Не знам, што направи да те вози. Не помниш дека мојата треба да се извлече. Кој? А се молчам во него, не помнам тоа од кај па да. Ајде помни. Ја сакаш. Беги, сумлив си ти, дај. Држи. Оти, ова ми работи. Сумлив си вика. Не работи, нешто не пасува. Ова. Држи, што треба да ја држам се? Нешто не... Не, да, не му се бендисува нешто. Пумпам бе? Ууу, ладно брат. Мам, мим. Убав сончев ден, а многу ладно. Јас настинат. Не, не од сега, не само денеска, да. Две недели сум настинат. Вируси таму се, не знам шо, обе се, се се собрало. Се најнаш, фул пакет, туто комплето, најубо. Че се видиме на точак, а? Ајде ба. Се видиме на точак. Еј, онде еден камен, сине! Многу лошо. Сине! Оди, оди. Че, оди, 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 оди. Ми се падна ланецо, брат. Тебе? Да. Стой. Неки! Че те снимам сега. Оде, убан. Thank you.
чуе. Ей, брат, немам лепенки јум. Која ве, задната? Ей, друга. Чуе, ора. Дај лепи ме. Саш дај лепи ме. Кајте сега тие че вели ја демек цел ранец носиш на плани, ја не знам шо носиш. Кој не оси, не проси. На капрот имам... Да ви е јасно. Е, оп, честитвам сега. Не, брат, ова се спина на карта. Лепенки, а лепи мен, на минута и те раме. Ја така се спина на камера, да спина на ова. Дай, ти тори ја, што прави на сега. Тори ја, кај си... Снимаме, снима. Еве, бе, снимам се. Оти море гума немаш да даме, една гума носаш ти, кај ти е даме? Па ми се дупна таа, му како му ја дадов, на стеја една му дадов, едно не знам на кој. Не имам повиќе. А ја се вратив? Да, бе, ми врати, дај и таа што ми врати, тоа е добро. Ајде, ајде, ајде. Значи, мај клепачи, гума сетап, changing tire. Ова ти е туториал, how to change your tire. Па бе, имам ја нахво за вадење. Јааа! Зими те, бе. Не мора, не мора. Се, еј! Чекај, бе! Значи за ова треба... Седи, не ме нервирај! Маш треба за ова да дошле. Не ме нервирај! Али правиме муаме... Ај, ти е глуп. Извладливо е. На, бе. Чекај, бе, да таа... А шо се? Не можам се едно. Две треба. Бе, пробај са ова. Имаш уш едно? Не имам. Не. Држи деке овие. Ако не имаш, шо се валиш за тебе? А шо е се филмов, шо се занесем? Ба, гледам, че се свитка, шото беге там. Ии, како ми го фрли, ко че го штракал сам, че ой. Знаеш, че му направиш на тоа? А, ај толку разбираш. Имаш трака за тубе да се удърна. Јас? А, не е. Не е така. Кој може да ми направи тубе да сгуми, не? Ај, да му имам, ај гадам. Кога тоа е сега? Кога сакаш? Се зборуваш вече. Предна да се купам нова. Не, нова ќе се купам предна, една. Само напред да направиме, не мора да... Шурна, како не мора да бъде. Море, оти така, бе. Ако правиш двете, че ги направиш, шо е за? Кај да што се бича се? Шишенце го паднало негде. Попат. Кај ти е тоа предлог? Абе, доста мили да тогам сурато. Седне лона му колага. Але, але, але. Паша сум бе, имаш проблем некој? Шо е работава? Са иначе рече стикла. Ко знај да ти се дупи та гумата, Стефчо е сврти малце да му кажам. Ко знај да му се дупи, нека... Вади ја помпата. Ами ви каше, шо носиш ова, ми кажуваше, демек, шо носиш вака работи. Ајве, шо носам за неју. Вади помпите. Абе, те земам сега, еднаш вади помпите. Не чинела помпата, нешто ми кажуваше прајеска. Па да ти се мочам во помпата, велеше. Не му ја давај, бе, сега. Андрео, калата ме, чина. А не, не, тоа е тама не. Мислам дека... А, байлак е на... Да, байлак е, да, да, да. Много. Дай да проверим с гумата си в случая. Не да не тама, ќе подсапам. А? Да не е дупна, тоа викаш? Не, ова на банда ше, она... Добро истиш. На дупна. Одно истиш. Ей! Убо извозивте, амој! Не брзавте многу, а сине? Не брзавте многу? Или брзи бевте, тоа ме интересира многу. Да знам дали имам прогресирано. Од 5? 3 плюс, се ваше. 3 плюс може да се речи, да. Искрено. Добре. Ей, немој бе на ова, човек. Ти че ми кажеш. Дай, пумпа. Абе, те земам еднаш, че видиш. Ей! Ей, се вати. Ей, топо и пука, човек. Виде за мене, гледаш ко че седнам. Си знам, оре, немаш о... Се тото. Земи, море, ајде, дай залепија, извај гијате ги лепенките. Да, да. Камера, шо се сака си прави? Дај, земја и то работите, примери ми ги.
Че ме ги загинеш да се? Аре, човек, ти не речеш, стара си сторила да там видео сина за некој бик онде, дай ова, дай ова. Кокамбана е да ги имам, дай, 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 на. Куро милен, че ми го даваш ова, да те вам. Шо да лепам сега, сакаш овде? Земи, прибери ми ги работите, не ми ги раз полеги. Ете ги долу пред тебе, да те. Ба зашта ти се тие, не ти треба појче? Па зашто ти се? Ова... Маре глуп, а ни е на земи! Е, не ги онде! Едно дворешната ти е... Две, тона лепенка? Еве, една лепенка. Добре. Шо сакаш, море, вона е лова? Ова е пати, вака ти мора да се преди на дворешната. О, да. Ако е јако на дворешна, не мора да уѓе. Ако не е јако и... Тој ти не кае, со мисли и тук. Еве, две лепе. Ти ќе направиме жест со карбон, морам. Ова. Субедиш мора. Хајде, хајде. Да, убам, лате не. Да го сачи карбон ќе го направиме, не. Суизолир, бе. Суизолир. Некој имам вентилиум. Има вентилиум. Суизолир, јас суизолир се ја сеќавам. Абе, јас не плечам за кацика. Брат, ако донеси, ако не, ја не плечам пари за... И лепо било да си купиш. Ја не плечам зона, не плечам зона. Голем поздрав до брат ми во Америка, шо ми е главен спонзор, и Джеф Сио, и Капрата, и се благодарени, и Гармино, и се благодарени на него. А, после тоа, јас и Думбало, му пуштаме... Позитивна енергија. Знаеш како? За Филип Чедно ќе речам. Кажи. Немам подобар човек срдната од Филип Чедно. Да, кај брат. Умрен човек ќе немам подобар човек. Голем поздрав до Филип Чедно. Еве и на мојот канал, кажи му ти на Филип Чедно, не гледа, не прати цело време. Фала ти, брат. Фала ти. Фала и од мене што си здрав и жив, што поспешувам си брат, што се знаеме. Фала му на Господ што е така брат, мислиш што велиме. Значи фала ти, вистински. Еј, од парталче, значи правиме овој шо ме, Гајчи Мајчи да спомнам или не мора? Не, не. Гајчи Мајчи се, значи буквално ми од брато. Се е о Америка. Америка. Буквално се е о Америка. Значи правиме му има донесено парталчина пред 7 години и ден денеска ги носам човек. Иначе беше парталко, разбирате? Парталко ќе бе. Да. Порано кога имав видео, имав тренерки изврзани со изолири. И Мариан Хитлер ми рече, вели тебе ставам или да те вида, ќе си рече кукурен и точа го джук ти си. Па бегаш ни слани да откријаш овечки. Друго, голем поздрав до Германија. Значи, а биле руско тоа? Море брато наш на мува мајка да шо преме таму тој, ај нека кажи море. Абе мене за мина не ми каже море. Али убеаш биле руското? Мене за мина не ми каже. Ја не знае дека Германија. Ки знае шо преме тој човек таму? Еј, друг. Ама тој каква енергија има, блазе си му. Блазе него. Ај, се изкопа, најмаш. Добро бе. Ајде сега, следен. Ајде, качувај се. Ајде, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ајде, ајде, сите, сите, појдна ќе му се зрадиме. Ќе биде убаво. Абе нема проблем. Ле, види, слушај, слушај. Слушај како опајат птички. Ве. Истерај. Па не знам. Ќе дигнеме на компресор. Ај море да кури. Абе ќе следиш море, ајде таман. Абе да. Шо замараш сега? Ајде дадим. А, може, и да го пробам киво. Тамане. Ајде, море, ајде, стари. Тамане, братчка. Море, кој ќе се заигра вака? Не дава, не. Ќе и се качи примери, не слегу. Давај, омај. Клавај го то црнот. Не, да се мочемо бомба. Ме капнава ја. Е, добра, ај. По 4 ја кај тебе ќе пасува. Да не речиш на ти кажу. Шиби. Оба.
Praviš vipoj onde? Če ho gledaš, vip, či napraviš? Po pedaline nešlo da... nešlo da tekilo. На напад, оти да га уда. Шо е? Ништо е. Шо е мора оти? Шо сакаш? Шо го да ја сликаш? Па не га сними? Саш пак? Не, не, не. Оти. Саш пак? Да бе. Јам се лави. Опушти се. Zdaj se očive? Pa kako ide, ide, če vidi svitka. Čepo? Čekaj malce, čekaj malce, pušti. Ej, bra. Imaš klešti? Ne imam. Daj so kamen, če bi spaj. More, problem druger. Čekaj malce, da vidim. А да го извадиме си на едно ново, да фатиме ново, че биде проблем. Не, не е шанс, сигурно ще си го. Репичка. Сега ще правим. Не имам клеща, бро. Викаш со камен, че направим нещо? Ако не можем, че подпреш на камен? Лак, лак. И да чукни. Пушти камео на рамка. Ама на рамка да не чукаме. Чука, гума има.
Nema veze. Drugo to ti pušta. Ne možeš surat ovakav? Aj, probajmo. Ja prvo. Tako nije, ovakav da ovatiš se. E tako. Inako nema šansi. A da go izvajme si ne na drugo to do povrci, ima nema šansi, ja? Nema me i... Tako. Možeš ovo da održiš si ono? Ovaj. Vidi, brat, što sad sliči. Ti skrivi laneto skroz. Pa onda laneto se vati. Ajde. Krešta ne ove? Ne ove. I što da dolu će onosim evaka i to je? Abe bez laneca će moći da tira, će izvajme lanecu i to je. Ne bi da ne vrtam. Da ne vrtiš. I to je. Ajde mu je vrema. Ama lanecov treba da izvajme kako i da je. Što ti rekao Fređe, praznik je danas. Praznik je mi reče, stvarno. Ne treba. Če uklanj... Daj se i vrajdem, Sinđi, daj je. Što praviš, more? Kaj nisi ti ga Čekaj, Stevo, če te zaturkam. Vrti? Bravo.
Kada Kada je ko nevo košnica, da ga?